Синдикатот на новинарите и медиумските работници и Здружението на новинарите бараат конечно да престане оваа рашомонијада околу преговорите за медиумите. Време е да се каже јасно и гласно кој за што се залага. Одбиваме да бидеме ставени во ситуација да коментираме и валоризираме предлози кои до нас доаѓаат посредувани од партиски спинери. Ги повикуваме СДСМ да ни го достават нивниот предлог. Во спротивно, апелираме до ВМРО-ДПМНЕ да ни го достават предлогот на СДСМ во име на рамноправна транспарентност на преговарачките страни. Според информациите од медиумите, се стекнува впечаток дека СДСМ бара санкционирање на новинари и медиуми за непочитување на професионални стандарди. Да нагласиме дека сме апсолутно против задирање во саморегулација на медиумите, која е предмет и надлежност само и само на професијата. Ние цврсто го поддржуваме секој предлог што е во насока на департизација на регулаторот и јавниот сервис и на почитување на општите стандарди во новинарството и етиката во професијата. Сметаме дека принципиелните насоки презентирани од посредникот Ван Хауте беа во тој дух и затоа ги поддржувавме. Но сега е време да се видат конкретни амандмани за да можеме како медиумска заедница да се изјасниме за нив. Силно ја осудуваме хајката и црната кампања во медиумите против европскиот посредник Питер Ван Хауте во врска со последните предлози на СДСМ за медиумските реформи. Ваквото неодговорно однесување на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ не помага да се најде квалитетно решение за медиумските реформи. Со лаги и подметнувања, двете партии не може да ја сокријат нивната одбивност кон вистински реформи во медиумите. Уште еднаш повторуваме дека предлогот на СДСМ, кој беше доставен неделава, во битни делови се разликува од предлозите на господинот Ван Хојте. СДСМ нивните лоши предлози за медиумите сака да ги препише на посредникот. Според нас, ваквото подметнување го покажува неискрениот однос на СДСМ за вистински реформи во медиумите. Одлучно сме против идејата на СДСМ новинарската етика да се регулира со закон. Да се казнуваат медиумите со глоби за прекршување на новинарската етика е недемократска практика. Во демократски земји примената на професионалните стандарди се регулира со саморегулација во медиумите.